Државното македонско знаме на јаболкото од градината на Битолчаница од Берамов, изненадено од дарбата на природата и како што вели вистината за Македонија, дојде да се пофали. Кога веќе гледам дека почнаја некако бербите, ја реков и ја да соберам нешто ако може, ако не чинат, ќе направам компот. И случајно го видов ова нешто што не е возможно, тоа може само природата да го направи. Човек на ваков начин не може да го направи. И како човек кој се занимало со политика во партијата на египтјаните во Македонија, не е рамнодушен на проблемите кои ги има земјата со влегувањето во Европската Унија и НАТО, а што е условена со промена на името на државата. За Македонија, за македонскиот народ, дека стварно и самата природа нас ни дава можност за да докажеме дека како македонци сме постоеле и ќе постоиме понатака. Вели дека никој не може да ги побие фактите за Македонија. Државното знаме кое е означило 8 крако сонце. Тоа што се 16 крако, тоа се додаени, историјата сама си докажува. Али ова сонце ние го прихвативне не сега, него од вечноста за Македонија, може и пред Александар Македонски и Филип II, Македонија постојала и ќе постои. Иако беше со намера да направи компот, сегова јаболко малку време ќе опочува за како што вели уште еден доказ од природата кој сме и што сме.